Општина Берово продолжува со стратешките активности за развој на туризмот. Во 2026 година ќе работи на воспоставување на функционална организација за управување со дестинации за Берово и регионот Малеш, изјави градоначалникот на Берово Петар Ружински. Како се реализира овој процес и на што се однесува? Овој процес се реализира во соработка со Министерството за култура и туризам и Агенцијата за меѓународна соработка на Јапонија, со цел создавање модерен и интегриран систем за управување со туристичките ресурси. ДМО моделот ќе овозможи унифициран пристап за развојот и промоцијата на Берово како туристичка дестинација преку координација на јавниот, приватниот и граѓанскиот сектор. Општината работи на воспоставување институционална рамка, подобрување на видливоста на природното и културното наследство и развој на одржливи туристички производи кои ќе ја зголемат конкурентноста на регионот. Покрај формирањето координациско тело со релевантни институции поврзани со туризмот, градоначалникот Ружински најавува и други активности. Изработка на стратегија за управување со дестинација Малеш, мапирање на туристички атракции и развој на интегрирани туристички производи, екокултурен, гастро и рурален туризам, поддршка за угостителите и туристички капацитети преку обуки, стандарди и дигитален маркетинг, креирање бренд стратегија и промотивни материјали, веб страница, визуелен идентитет, видеа и мапи, воспоставување систем за мониторинг и евалуација за обезбедување долгорочна одржливост.